време за нашата следна гостинка. Ова е, мора да кажам, трето вклучување кај нас. Еднаш во живо се разбира гостинка и онлайн беше за 2 август. Нешто викаат од режија, па ме деконцентрира, затоа се вртам. Да. Но добро. Таа е девојката која што го привлекува вниманието на ова или на онај начин. Меѓу другото е голем активист за декриминализација на канабисот, да се изразиме, по-коректно, нели, во однос на официјалните зборови на оваа тема. И меѓу другото, девојката која што беше една година во затвор поради ова тема. Всушност, ке се надоврзам на тебе, да? Беше затоа што е една од ретките кој што гласно зборува за, сето тоа, за придобивките од маслото, од канабис и од марихуаната, се разбира, и затоа што не се плаши. Апсолутно. Имам чувство дека е истата и после таа година поминати во, затвор, но многу не интересира како го искористи ова време, што правеше, што прави сега во моментов, и едноставно како е Моника Ристеска после целата оваа ситуација. Дали веќе ја имаме онлайн? И мислам дека ја имаме. Уште малку, да, треба да имаме, почека. Ама треба малку да, се достредиме. Добро, може и така. Инаку, за се слушнавме пред малку на телефон, спомена дека е некаде во центарот на градот, веројатно го користи. Во Скопје? Тука е во Скопје, да, го користи овој сончев, убав ден, прекрасен. Се радвам, не врне во меѓувреме. Да, беше приведена на 10 мај, минатата година, значи, еве, точно да, една година од, тој момент. Да, беше извршено и претрес и многу други работи, меѓутоа деталите ги има таа самата. Гледам дека е во контакт со режија. Дали веќе може да ја вклучиме Моника Ристеска? Ако не, во меѓувреме, додека можеме, да, пред да ја појавите на, монитор, имаш изјавено дека од дома низините ја, избркале затоа што отворено го кажала моментот дека консумира марихуана уште од средно училиште. И ова е уште еден момент кој што и тоа како покажува дека понекогаш храброста знае да, чини, но од друга страна тоа ја прави уникатна и поразлична од сите останати. Да, три мини даде знак Моника и ја гледаме и ја слушаме. Мони, добро ни дојде. Добро ве најдов. Како си? Супер, вие како сте? Одлично. Одлично. Еве на, работа и во дружба со вас кои што денеска сте ни наши гости. Мило ми е што ме поканивте. Точно една година поминате во затвор. Ја кажавме причината за ова. Како си во моментов и како ја помина оваа година во затвор? Па, моментално сум добро. Се навикнав веќе на надворишниот свет. Не беше лесно, тешко беше, условите се многу лоши во затворот. Сметам дека не сум заслужила да бидам цела година обкружена со злосторници, со убици, со тешки криминалци. И тоа е тоа, меѓутоа ете помина, со Божја помош, да, издржав. Апсолутно. Како, што те мотивираше додека беше затворена во, тие ѕидови? Знам дека направи, организираше и концерт заедно со ДНК таму, значи даде се од себе, тоа всушност и личи на тебе. Ние пробувавме, сакавме да, воспоставиме контакт со тебе и баш те мислевме на вистина, но еве сега, нели, нов почеток, нов момент, ново испишување на книга. Раскажи ми малку за тие денови, како се мотивираше? Па се мотивирав со тоа што иднината е пред мене и знам дека еден ден наскоро ќе влезам во легалниот бизнес, дека се шири свеста се повеќе, дека се повеќе странски компании инвестираат во цела Европа и особено во Македонија отвараат своји оранжири. Најмногу тоа ме мотивираше. А се, променија ли твоите перцепции и начин на, размислување после оваа година? Па може да кажам дека малку созреав, сигурно, можеби малку се смирив, мојот темперамент малку се смири. Научив да бројам до 420, зашто бев многу импулсивна и избувлива особа. Меѓутоа, сметам дека на, позитивно се променив. Ќе продолжам со активизмот, меѓутоа не на толку радикален начин, меѓутоа не би сакала, бидејќи не би сакала повторно да бидам позади решетки. Како изгледа еден ден поминат во 4 ѕида? Како му? Како изгледа еден поминат ден во 4 ѕида? Страшно. И кога тоа ќе го помножиш по 365, гледање во дзити во таван. Но ете,
бев обкружена сепак со исто и со, морам да кажам дека имаше и позитивни особи околу мене. Имам некои другарки, некои пријателства стекнав што мислам дека ќе ми останат и понатаму во животот. Многу да, ме интересира многу ме интересира дали е како на филмовите кога доаѓа нов човек во тој простор и дека сите останати на некој начин му вртат да, гръб. Така е. Дури и полошо, значи мора да се помине тој период на прифаќање. Мора да го поминеш тој период кога сите те закачаат, кога буквално не знам, те изазиваат, те провоцираат, сакаат да се тепаат со тебе, ја не се тепав со никого. Да, браво, затоа што нели самата кажа пред малку дека навистина си темпераментна, хиперактивна и кога ќе се најдеш во друштво со такви луѓе, нели, сепак мора да најдеш стратегија, нели? Па да, мора малку понекогаш и да им ги покажеш забите за да сватат со кого си имаат работа и дека не треба да продолжат на таков начин. Како може да дојде до физички контакт, до тепање? Тоа нема постојано стража, службеници, полиција. Па работени... има командирки меѓу тоа додека да дојдат, веќе тепачката се случила, се добиваат и рапорти. Аха. Ова зборуваме за оние кои што се на погодности на одење на викенд, но некои особи што се со подолги казни, воопшто не има грижа тоа. И треба тие провокации да се избегнуваат. А се ги раскажувате меѓу себе приказните кои за што е, дали па, е тука да, праведно или неправедно? Да, има секакви случаи. Мене ми е драго навистина што еве гледаме дека се во ред со тебе дека имаш насмевка и покрај тој лош период во кој што нели секој од нас кога би се нашол би се трудел да го извлече најдоброто, значи научи една лекција. За жал мораше да поминеш таму во никакви услови, меѓутоа од друга страна пета како што кажа стекна пријатели. Тоа е дел од мојот пат. Јас бев свесна дека такво нешто можеби ќе ми се случи и сепак сум срекна што сепак беше кратко, морам да кажам една година. Што правите, нели има и работилници каде што треба нели да го покажеш и својот талент? Читаш ли книги, вежбаш ли? Да. Па читав малку помалку и цртав, ги читав книгите на Ниче Димовски за муката на подсвеста, тоа многу ми помогна, многу ми помогнаа неговите книги за најголемата вистинска тајна на светот. Неколку пати ја прочитав книгата. Браво, така. Браво. А што прво направи? Што прво направи кога искочи, кога излезе? Па, сакав да се видам со најдрагите личности, кои што најмногу ми значат. Така? Имаше некое јадење, може би се усова? Чекав... Па, не, едва ја чекав да се на социјалните мрежи, да објавам нешто, некој нов факт за канабисот, да напишам некоја статија, бидејќи една ден, година дена ме немаше, и да ги подсетам сите дека канабисот е лек, да подсетам за сите факти и за сите научни вистини околу во растенија. А беа ли дозволени посети? Да, посети од семејството. И како доаѓаа на... моите родители, додека го добив правото да одам на викенди. Потоа веќе немаше потреба да доаѓаат. Како? Додека не го добив правото да одам на викенд, доаѓаа родителите на посета. Аха, кога се стекнува тоа право, треба да исполниш некои одредени услови? Па, треба една третина од казната да помине и треба да стигне дозволата од судот дека немаш други постапки против тебе и други дела. Јас 6 месеци не можев да излезам на викенд, така што кај мене долго време траеше тоа, едва и чекав. Така. Мајте помина. Така. Чекај, тоа значи дека односите со твоите се смирија? Па да, се подобрија. Браво, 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 навистина ме радува. Се уште не го прифаќаат тоа што го правам и моите убедувања и размислувања, меѓутоа и они на некој начин си легнаа на брашното и имаме повеќе разбирање. Викаат дека за се треба време и тоа е дефинитивно така. Најважно е што ти не одстапуваш од оние твои ставови, иако го менуваш начинот на кој што ќе реагираш. Па што правиш сега периодов откако веќе си на официјална слобода, како го користиш времето? Дали ти не достига она социјализација со оглед на тоа што долго време не можеше да имаш на ваков начин, а сега па и светот некако функционира на дистанца. Епа, ми беше многу чудно, морам да признам. Меѓутоа, со самото тоа што кога излегов, викендот тој се случи да биде полициски час и некако ми дојде како од затвор да одам во кукен притвор, така што не ми беше многу лошо. Знаете, брзо човек се навикнува, многу полесно се навикнува човек на подобро отколку на полошо. Да. Веќе мислам дека се прилагодив целосно. А времето како го поминувам, па барам работа, се трудам
на секој можен начин со сите мои квалитети да најдам некоја сериозна работа, а слободното време го користам со тоа што пишувам статии, преведувам научни студии повторно на блогот, објавувам фотографии од соборците што испраќаат и ги поканувам сите да ја лајк на страната на Facebook Fortuenti Macedonia, на Instagram исто така и на Twitter. Да ги следат. Да напоменеме дека социјалните мрежи. Имаш завршено новинарство? Да. Да. Значи во таа област бараш работа или сега воопшто не е ни важно? Еве за сите некои што ја гледаат нашата емисија, може ќе се јави некој. Па никогаш не се знае, ете, отворена сум на секако вид на соработка. А што би било идеално за тебе? Што би сакала да работиш професионално? Професионално, па мене ми е желба да снимам документарни филмови, ете конкретно. И ово што го правам на некој начин да можам да заработувам, значи би сакала, ете. Не знам како да го наречам тоа. Ова на некој начин некој да го прифати, би сакала да снимам емисии повеќе со пациенти кои што се излечиле, значи на кои што канабисот им помогнал, кои што сакаат да го користат, а немаат како. Конкретно се што е поврзано со оваа тематика, се уште немам некоја замисла и представа. Баш. А мене ме интересира додека беше во затвор. Дали тука се покажа вистинските луѓе околу тебе? Дали очекуваш, да, се извинувам. Да. Тино вика ми го зема прашањето. А па да, оваа цела година сватив кои ми се вистински пријатели, да. А кои ми биле непријатели. Да. Бидејќи нели во најтешките моменти кога се надеваш на нечија рака подадена, тука гледаш дека всушност некако сите се тргаат на страна и сваќаш дека битката е на вистина само твоја. И сваќаш дека си сам и дека сите што биле привидно околу тебе фактички се тргаат. Да. Да, така? Но тоа не ме чуди, само ми беше потврда. Тоа значи дека се навикната сум. Тоа значи дека се изречија пријателите од пред и по оваа година. Па не, јас повторно имам многу пријатели, меѓутоа сега сум целосно свесна и сватив колку се спремни да ми помогнат и навистина да бидат тука, а не само да бидат со мене кога е добро. Од сегашна перспектива, дали си за затворски казни? Дали што? Дали си за затворски казни? Не го разбрав прашањето. Дали е оправдано затворската казна? Дали го менуваат човекот? Секако сметам дека не е оправдано, бидејќи многу е парадоксално тоа што веќе има толку многу фирми и компании со лиценци кај нас во нашата земја што легално произведуваат и одгледуваат канабис, а јас ете бев затворена за 14 грама за само 3 цвета кои што ми беа за лична употреба и никако законски не можев да докажам дека не ми беа со намера за продажба. Сосема неоправдано и сметам дека богохулно, не знам веќе според прекршување на секакви човекови права е тоа што ми се случи на мене и сметам дека не би требало повеќе да бидат затварани луѓе за еден джоинт, за една цигара. А имаше кога државата сама произведува. Имаше... Мора да се смени законот. Имаше судски процес? Да. Да, да, првично беше на 2 години условно, па нели потоа променија на работа. Да, меѓутоа, ете имам срека да не ми го активираат условот и повторно имав ново судење во Куманово, бидејќи таму го направив делото и добив само една година. Значи, уште еднаш се потврдува фактот дека во Македонија, доколку гласно зборуваш, ке има последици. Да, меѓутоа, ако сакаш нешто да промениш, а тоа не им одговара на властите, ке го изедеш по дебели од крај, така, од стапот. Да, точно. Ме интересува. Да, морам да кажам дека не сакам. Срекна сум сепак што барем се обидов, а знам дека можеби треба повеќе време да се види резултатот. Барем знам дека мојот живот не го живеам за џаба, ете, барем се трудам нешто да сменам. Мони само едно малку потсетување, ова е прво интервју всушност после излегувањето, нели? Да. Е, ти благодариме за оваа ексклузива, би ја нарекле ексклузива во секој случај. Ме интересира уште дали бидејќи бараш работа во моментов ги контактираше сега или па можеби и претходно делот компаниите кои што работат на оваа тема? Да, на сите компании од кои што најдов контакт им испратив CV, ги контактирав и странските компании што планираат да се развиваат во Европа, па ќе видиме што ќе биде. Ако не успеам во наредните неколку месеци да најдам работа, желба ми е да заминам во Амстердам, бидејќи таму ја гледам својата иднина. Так. Не успеав Скопје да го направам Амстердам, јас ќе одам во Амстердам. Да, да, браво. Ти благодариме многу за времето кое што го издвои денес, пред се за моментот да зборуваш јавно за она што ти се случи приватно. Ти посакуваме што побрзо да си ја најдеш работата која што ја посакуваш, биди добра.
Биди активна, но на онај поинаков начин, како што кажа и самата, и да се гледаме за убави работи. Да, Мони, чувај се, секое добро и ние сме тука, знаеш дека секогаш имаш нашата поддршка, зашто и да ти треба слободно барење. Во ред ви благодарам многу, секое добро. Ти благодариме, чао. Убав чао, ден, чао. Поздрав. Чао. На овај онај момент кога едноставно некои луѓе остануваат доследни на оно што ќе го кажат и што ќе го зацртаат во животот, истовремено спремни да го поминат што и да се случи. И тоа е храброст. Да, навистина, кога веќе не може да се нештата да се поместат, кога гледаш дека постојано удираш со главата во зид, време е да се свртиш и да заминеш. Да, моментот сега со Амстердам, што го спомна, така? Да, што го спомна, да. А сепак се уште дава можност. Се од себе, знаеш, кога ќе знаеш дека си дал се од себе, а не се поместиле работите. Јас сакав да ја прашам, може би требаше да ја прашам, колку ова искуство и овај момент на приватно сиви во превод една година затвор, влијае кај работодавците. Да, ете, заборави. Знаеш? Ајде во следна прилика. Дали тоа ќе го земат во нивна полза, па ќе искористат дополнително приказната за нивниот бизнес или па можеби ќе биде кочница, ама тоа. Воедно треба и компаниите кои што се залагаат за тоа, кога ќе видат во сивито дека една година изгубен од нејзиниот живот. Е па да, ама знаеш како е кај нас веќе за работните места се бараат и фотографии. Да. Што значи дека критериумите се малку изменети прилично. Сега